Нов еколошки проблем во Вардар. Утро во големи мрсни дамки пловеа по површината на водата. Први забележале спортските риболовци. Тие ги алармираа надлежните во Сдруженијето. Вакви гледки во Вардар не се ретки, напротив ги има се почесто. Рибарите не се сигурни, но сметаа дека тоа и штети на рибата. Ги повикаа надлежните од инспекторатот почесто да доаѓаат до реката и да вршат повеќе контроли. На тој начин ќе се избегнат ваквите гледки. Мислам дека ова е еколошка катастрофа. Труење на водата, на рибата, загадување на средината, а знаеме дека денес, у денешно време, нели се бориме за екологија. И сега, еве, сами сте сведоци, гледате дека одека рибата се труе, се онадува. Прибидејќи една река имаме и начисто ја уништуваме. Ова нема никаква логика, мислам, за водата и за народот оште. Риболовци порано сме биле, ама била чиста реката. Се фаќало риба колку за јадење, а сега не можеш ни рибче да фатиш од ова мрсноти. Случај во последно време, па мислам дека недолго по 2-3 пати. Ова не се случува. Ние плаќаме дозволи, сакаме да ловиме риба во, нели, еколошко чиста вода, да. А ова е еден срам голем. Која е причината за новиот еколошки проблем во Вардар? Дали мрсните дамки на вистина и штетат на рибата, но и на околината? Кој е виновен за оваа појава, дополнително треба да се истражува. Надлежните од инспекторатот за животна средина денеска ќе земат мостри и ќе ги испратат на испитување во лабораторија во Скопје. Резултатите треба да го посочат виновникот. Спортските риболовци посебно се загрижени за тоа што пред еден месец во Вардар имаше порибување со краб. Можно е загадувањето да има негативно влијание на новите риби. На 200 метри под нас пуштија првиот пат мали крапчиња, па после тоа 300 кило поголеми крапчиња. Сега тие како ќе им даде Господ така? Дали ќе преживаат, еден Господ знае. Прво и прво, загадувањето е такво што ова се меша со рибата, престанува да јаде кога ќе дојде таласот. Тоа е, не знам, ви кажувам, загадување од четврт степен може и фазла. Вакво загадување, кога голема мрсна дамка течеше по Вардар, имаше регистрирано и во 2009 година. Основниот суд од Велес тогаш ја казни фабриката, за која беше утврдено дека го извршила загадувањето. Близу 8000 барања за откуп на земјиштето под дивоградбите очекува општината. Предвидувањата ги темелат на бројот на пријавени дивоизградени објекти. Сепак откупот на државното земјиште најверојатно ќе се одвива бавно. Поголем дел од просторот каде се наоѓаат дивоградбите не е урбанизиран. За спроведување на проектот е потребно да се донесат детални урбанистички планови. Че сите што изградиле на државно земјиште ќе поднесат барања. И тоа би било сигурно над 50% од поднесените барања, но за да се реализираат нивните барања потребно значи целиот тој простор да биде урбанизиран, значи треба да се формира градежна парцела за да може да си го откупат земјиштето. Повеќето просторот кај што има диви градби не е урбанизиран, односно не е покриен со детални урбанистички планови. Од почетокот на годинава стартуваше проектот за откуп на земјиштето на кое има дивоградба. Освен површината зафатена од објектот, може да се откупи и до најмногу 30% од просторот околу дивоизградениот објект. Според надлежните, оваа владина мерка овозможува по симболична цена да се стане собственик на државно земјиште. Легализацијата чини 1 евро за метар квадратен. За имателите на бесправни објекти, они спаѓаат во категоријата кој што земјиштето треба да го откупат со непосредна спогодба, им се дадени поповолни услови, односно донесена е нова уредба со многу пониски цени во однос на цените кои што важат за непосредна спогодба во регуларна процедура. Во тек е и легализацијата на дивоградбите. До сега во Велес се легализирани 450 објекти, а 350 се во тек за легализација. Општина Велес до 3 септември 2011 година има поднесено 7864 барања, од кои што половина и повеќе не се комплетирани. Значи, има бројката е поголема од во однос на издадените решенија. Но во наредниот период, бидејќи општината располага со послаби човечки ресурси, ќе се организира за навремено решавање на барањата.
Инаку податоците покажуваат намален интерес за градба на индивидуални објекти за живеење. Според податоците на Државниот завод за статистика, Велес се на дното по бројот на издадени дозволи за градба. Во ноември лани, Обштината издала само една дозвола за градење. Незината вредност е процената на 10.800 денари. Освен откуп на земјиште под дивоградби и легализација на бесправно изграден објект, можеше да се легализира и дворната површина. Оваа мерка заврши на крајот од минатата година. Граѓаните можеа да го откупат државното земјиште по 1 евро за метар квадратен. Околу стотина велешани ќе запливаат во студените води на Вардар на христијанскиот празник Водици. Такви се очекувањата во Повардарската епархија. Според свештениците, секоја година било без проблеми, така ќе биде и овој пат. Тим од лекари претходно ќе ги оцени нивните психофизички способности. Ќе има, значи, обезбедено екипа која што ќе ги прегледа, психофизички здрави момчиња. Најавата е некаде околу стотина, значи, православни, млади момчиња кои што ќе влезат повторно во тие води, ќе пркосат на сите временски услови и ќе бидат дел од таа голема радост. Верата, подароците или некоја комбинација од двете, секој што запливува по крстот има своја причина зошто го прави тоа. Секој тргнува од различни поводи. Ќе излажам ако кажам дека сите влегуваат од верни поводи, значи од она што сакаат да бидат дел од таа радост, од таа сеселенска радост на празникот Богоявление. Но треба пред да го направат сето тоа самите да си го постават, да си ги постават истите овие прашања, затоа што сето онаго што ќе го добиете минливо, но радоста која што ќе ја добиете и мирот кој што ќе го добиете во тој момент не се заменува со ништо. Одбележувањето на Водици и годинава започнува во 8 часот изутрина во црквата Свети Спас. Таму митрополит Повардарски, господин Агатангел, ќе одржи празнична божествена литургија. Ова е повик сите православни христијани, сите верници кои што сакаат да бидат дел од масовното празнување на овој голем ден, да не бидат само дел од она што ќе се случува доле на реката Вардар, туку најнапред да дојдат во храмот и потоа заеднички сите да појдеме и да го извршиме тој голем богојавленски водосвет. Чинот на осветување на крстот ќе започне во 11 часот. Кучиња скитници ги напаѓаат велешани. Десетици граѓани деновиве среде бел ден имаа блиска средба со агресивни кучиња во центарот на градот. Глутница од десетина пак нападнала граѓани пред здравствениот дом. За среќа повредени нема, но ситуацијата станува алармантна. Бездомните кучиња ги има насекаде, па граѓаните се потешко се справуваат со нив, стравуваат за својата безбедност и бараат надлежните конечно да го решат овој проблем. Са бајле 30 комада кучиња имаше бре. А би имали мали дечиња се плашат во тие. Ето тука бе, сите, 30 комада. Агресивни ли се кучињата скитни? Пак, у куче можеш ли поврење да имаш? Сега еве ги слушам вамо и се завртев, мислев некого нападна. Не чини тоа, треба да се среди веќе. Некој да ги привдоми за да може да се продолжи со нив да бидат нормални кучиња, видеќи вака се оставени сами на себе и мора некого да се хранат и да преживеат. По десетици повици од нападнати граѓани секојдневно добива Сдруженијето за заштита на животните. Оттаму објаснуваат дека започна периодот на размножување, па затоа кучињата се групираат околу женките и така настанува проблемот. Велат дека ненавремената стерилизација е причина за агресивноста на кучињата. Сега моментално треба само се залава за женките, да се слободи оваа група на мажеци и малку-малку да се смири градот. А понатамошната работа не се знае, мислам, ветеринарната ги знае како во незниниот дел не може, не е вред воопшто да се меша. Проблемот со кучињата скитници во Велес се провлекува со години наназад. Нападнати од куча неколкумина граѓани побараа здравствена помош, а пред неколку месеци 15 годишно момче заврши по тркалата на автомобил, обидувајќи се да избега од кучињата. Надлежните институции пак никако да најдат ефикасно решение. Не се отвори ниту најавеното прифатилиште за бездомни кучиња.